Советот на млади на општина Штип на денешната одржана седница донесе одлука за стипендирање на младите средношколци од Штип. Оваа година одлуката е донесена да се стипендираат тројца ученици од Средното општинско училиште Коле Нехтенин. Еве, токму на оваа седница ќе ги изгласаме тие критериуми, како и досега акцентот ќе го ставиме токму на успехот постигнат кај самите ученици. Битно е тие низ текот на четирите години да покажале одличен успех, да имат примерно поведение. Воедно ќе се земе во предвид и наградите кои што тие ги освоиле на локално и на државно ниво, како и свеопштественото учество. Значи, ќе биде битно и тие да учествувале на некои семинари и конференции, како и учеството во самиот Совет на млади. Токму тие карактеристики ќе бидат клучни во дефинирањето на профилите на младите и најуспешните и најтрудолюбивите ученици ќе бидат наградени од Советот на млади. Покрај одлуката и правилникот за стипендирање на средношколците, денес во Советот се зборуваше за идните активности кои ќе се реализираат во иднина. Акцентот е ставен на едукацијата на младите. Започнуваме со активноста за сите млади кои што е насловена како First Lesson of Magic, How to Introduce Yourself. Потоа продолжуваме со обука која што организираме со Американската амбасада за социјални мрежи, за влијанието и импактот на социјалните медиуми, офлајн и онлајн активности. Во месец ноември ќе организираме и школа по странски јазици. Ќе биде многу интересна школата, токму ќе го посветиме вниманието на тие јазични бариери кои што ги имаат младите, исто така ги поканувам да се приклучат во таа обука. А еве, ќе го нагласам настанот кој што ни е многу блиску, тоа е настанот кој што по втор пат ќе го посветиме на нашиот Тоше Проевски. Советот на млади во својата програма досега има реализирано различни активности, обуки и работилници, семинари, спортски активности, хуманитарни мисии, како и културно-забавни активности.